би сакала прво да ви го честитам денешниот ден, 8 март, меѓународниот ден на жената. Дозволете ми мене, како историчар, да ви се обратам на меѓународниот ден на жената, да подсетам на улогата која има македонската жена во нашата историја. Таа била активно вклучена во сите фази на борбата и во создавање на македонската држава, како ајдгутка во Литок на Сирмар и Умана Војвода, како комитки во ликовите на Константина Русински и Руша Делчева, партизанка Вера Јоцич, Мирка Гинова и Бепа Ликуќа, како и носители на сите државни функции во сите периоди на современата македонска држава. Деновиве сме сведоци, би рекла, на несрекни изјави и барања. Една од нив е секако она, да македонците како народ признаат геноцид врз друг народ во периоди кога се уште не била ослободена Македонија, но и за време на постоењето на македонската држава. Безброј документи и факти зборуваат за праведната борба за слобода и еднаквост на македонците во однос на другите народи на Балканот. Во тоа име дадени се безброј познати и непознати жртви, и притоа на македонскиот народ и другите кои живееле на просторот на Република Македонија, трпеле терор и ликвидации. Сепак, македонците и покрај сите премрежиња и ужаси, низ кој поминувал, се издигнувал над сите тие искушенија. Токму затоа, кога подигал востание, кога формирал држава, секогаш одстапувал простор на своите сограѓани од немакедонско потекло. Малку ли е да се каже дека во 1903 година, кога се создаде Крушевската република во рамките на Османлиската империја, се создаде привремена влада од сите народности кои живеат на тие простори. Во Крушевскиот манифест, околното муслиманско население братски се повикува да ја поддржи и да ја помогне светата борба на сите обезправени во Македонија. Цитирам. Елате, браке муслимали, пред нас, при нас да тргнеме против вашите и нашите душмани. Елате по бајрактот на автономна Македонија. Македонија е заедничка наша мајка и вика за помош. Елате при нас, браке, да се слееме душата и срцата и да се спасиме. Та ние и нашата челат и пречела да живеат мирно, да си работат спокојно и да напредуваат. Но внимавајте, република се создава во место каде што во радиус од 1000 километри има само монархи. Тоа само ни укажува колка е широчината и разбирањето на слободата и демократијата на еден поробен народ во тоа време. Тоа ли ќе го нарекуваме геноцид? Синовите и внуците. Синовите и внуците на илинденците беа партизани во буквална смисла на зборот. Не само што преживеаните илинденци се вклучија во народно-слободителното движење, туку и партизаните своите одрети ги нарекоа според војводите од илинденскиот период. Даме Груев, Гоце Делчев, Питу Гули, Јане Сандански, и дојде вториот илинден. Се создаде македонската држава во 1944 година. И повторно на 2 август на антифашистичкото собрание на народното ослободување на Македонија, меѓу другите одредби, собранието ја донесе декларацијата за основните права на граѓанинот на демократска Македонија, во која се вели: сите граѓани на федералната македонска држава се еднакви и рамноправни пред законите, не гледајќи ја нивната народност, пол и вероисповест. На националните малцинства на Македонија се осигуриваат сите права на слободен и национален живот. На секој граѓанин му е гарантирана сигурноста за личноста и имотот, за гарантирано е правото на собственост и честната иницијатива во стопанскиот живот. На секој граѓанин му е загарантирана слободата на вероисповест и слободата на савеста. На сите граѓани им се гарантира слободата на говорот, печатот, собирањето, договорот на слободата и дружењето. Уште од првите дни на современата македонска држава,
се презедоа мерки за итно писменување и способување на албанските учителски кадри во Скопје, Тетово и други градови, со цел албанците да учат на својот мајчин јазик. А голем број на албанци станаат дел од македонската влада, институциите и општините. Ако за време на окупацијата Кралството Албанија носеше учители од Албанија, Република Македонија уште од 1944 година создаваше кадри од македонските албанци. Зарем тоа ќе го нарекуваме геноцид? Дојди и третиот Илинден, кога во 1991 година ја прогласивме независноста на нашата држава, македонското општество забрзано се демократизираше, се создадоа партии на сите националности кои што живеат во Република Македонија, се доградија уште многу други училишта за нив, а исто така и универзитети. И еве не вечерва, собрани заедно да кажеме решително не на големата невистина која сакаат да и се накалеме на Македонија и македонците. Само унитарната држава е гаранција за заедничкиот живот. Двојазичност е опасност за помалите етнички заедници, а името не е идентитетот.